Poštovani gledači, dobar den повторно од мене и добре дојдовте во новото и последно издание за ова работна недела на емисијата Очи во очи. Денеска јас ќе бидам ваша домакинка, се до самиот крај на денешното издание. Ќе имате можност секако со мене да зборувате на темата која што одредивме токму за денеска. Бидејќи утринава во емисијата во текст зборувавме повторно на прашање кое што е поврзано со референдумот, во оваа емисија малку да се одмориме од референдумот кој што ни престои на 30 септември, да позборуваме малку за чистата животна средина и за она што ни се случува во Македонија, за цел оној отпад кој што ги имаме по градовите и населените места. Имавме ете една ситуација и во Скопје конкретно последниот период повеќе акции за чистење на градот, бидејќи можам да кажам дека поприлично беше валкан, особено е бевме и сведоци за клиничкиот центар кој што навистина тонеше во ѓубре и во отпад. Во пресред на светскиот ден на чистењето кој што ќе се случи утре, односно на 15 септември, денески со своја изјава излезе и градоначалникот на Скопје Петре Шилегов и во таа насока ете ќе биде денешната тема. Која е причината што ни е валкана државата? Нема да се наслучиме само кон главниот град, туку може да прокоментирате и за останатите градови, сите вие кои што доаѓате од другите градови и населени места во државава, да прокоментирате како е и дали се чисти и колку всушност општините па и граѓаните се грижат за здравата животна средина. Каде е одговорноста, каде треба да ја бараме, дали може би во нас самите, дали ние сме доволно совесни да ја одржуваме животната средина чиста или пак може би ети општините не се тие кои што доволно се трудат за местата на каде што живееме да бидат почисти. Ке го погледнеме прилогот на колешката Ирена Каревска, а веднаш по тоа ќе почнеме со вас и вашето мислење. Не можеме да зборуваме за европски вредности, ако не сме способни ниту да си го исчистиме дворот. Вака критикуваат дел од граѓаните, коментирајќи го нивото на хигиена во нивните општини. Лошо, многу лошо. Катастрофа, што да коментирам. Заедничка вина е и луѓето као поединци и комуналец. За почисто Скопје, во градот дополнително се организираат герилски генералки, со граѓански акции и настани организирани од надлежните. За првиот човек на Скопје пак, Петре Шилегов, нема пропусти во институционалната одговорност за овој проблем. И вели сметот го создаваат граѓаните. Дјубрето го создаваат луѓе. Дјубрето не никнува од земја. Ја заради тоа и веќе најавивме. Малку по заседен инспекцијски надзор и еден правен квалитет кој што очекувам наредната година дека ќе успееме да го добиеме во смисла на формирање на комунална полиција. За негување на еколошката свест пак, граѓаните велат потребни се и услови. Нема еве корпа нигде нема, еве детето јадеше сладолет, каде што? Фрливме тука. Освен тоа, најголем проблем остануваат и дивите депонии. Шилегов повика на трпение и наскоро најави дека ќе излезе со нов концепт за третирање на комуналниот отпад. Недостиг на граѓанска свест или тромавост на институциите. Секоја брани својата страна кога се бара виновникот за загадувањето на градот. Сепак, едно е јасно. За вистински промени и конечно достигнување на оние европски вредности, треба да почне да се делува локално. И тоа со решавање на најосновните проблеми. Тоа беше прилогот на колешката Ирена Каревска, конкретно за темата. Која е причината што ни е валка на државата? Добар ден. Добар ден. Повелете во програма сте. Диме од Скопје на телефон. Повелете. Причината е јасна и гласна. Причината сме ние, млада дамо. Нели, додека велиме, тој форла, тој загадува. Не, ја форлам, ја загадува. Веќе сум така. Слушате? Да, одлично ве слушам. Одлично ве слушам. Благодарам. Значи, додека се уште се трудиме со она другиот фрла, другиот загадува, а не почнеме од себе си, ништо не биде од нас. Ние имаме толку лоши, дури би рекол малци грубо одвратни навики, значи каде стасаме, ако нешто јадеме попадно, хартичката фино ќе си ја фрлиме доле, од пушокот ќе си го фрлиме, почнувајќи од мене. Значи, јас сум првиот загадувач. Ако вака размислуваме, нема да загадуваме. Толку имам да кажам. И за на крај, ве молам, еден апел до
македонски возачите на точка. Ве мола, добронамерно. Добронамерно. Дайте ве луѓе да ги користиме патеките за точка. Ја живеам во населба Аеродром, по булеварот, по класни пати. Па не ли е срамно мајка со количка, со чедо, со бебе внатре, да трга количката за да дотичната особа, еден, двајца, слободно си минат по патеката која што не е наменет. Е, тоа е загадување и на средина, и на психа, и на чувство. Додека ваквите основни нешта во нашиот секодневие не го тргнеме, ништо не биде од нас. Благодарам да сте здрави, живо пријат. Ви благодарам за вашето јавување. Добар ден. Добар ден. Повелете. Па вака, доста кажа предходниот гледач, се слагам со него. Јас сум од Куманово. Ние кумановци знаеме градоначалникот наш, а бе секојдневно излегува меѓу луѓето. Кога е слободен, тој е меѓу луѓе. Одговара на нивни прашања, дава совети, кажува што се планира, зборува за, стварно зборува за нехигиена. Разберете, ние имаме предпријатие кое се грижи за хигиена во градот. А бе уште 5000 да запослат. Нема шанса да го ишицат градот. Нема шанса. Не култура, не видена. Не видена. Во свој двор не фрла ѓубре. Секаде на друго место, каде одат, каде престојуваат, фрлаат се и се што. А бе возат коли од коли, фрлаат лименки, фрлаат хатија. А бе тоа е нешто неверојатно. Су бил во цела Европа, бе не сум видел такво нешто. Па... Морам да кажам, па ние ли сме за Европа? Да не зборувам за сообраќајна култура. Тоа е страшно, тоа е нешто невидено, абе нешто неверојатно. Мораме да се престроиме. Нашиот граѓани не може другачије да биде едуциран, осем со ригорозни казни. Ригорозни, нема шанса другачије. А да знаете, кога ќе отидат во Европа, во било која држава, да не ги да бројувам, да знаете како се однесува фино, тоа не можам да ја опишам. Така да, само казни. Нема друго, само казни ригорозни. И на крај, ако еднаш биде казнет, втор пат казнет, трет пат затвор. Тој нема да се опамети. Тоа е намерно права. Не ги делам луѓето по националност. Но, сите права. Сите. Апсолутно сите. Ви благодарам и пријатно. Ви благодарам за јавувањето. Добар ден. Добар ден, поздрав до екипата на 24 телевизија и до сите гледачи што следат вашата емисија. Моето размислување е следново. Во Република Македонија не е само главниот град што е нечист. Мислам дека поголема нечистотија и поголем проблем се градовите Гостивар и Тетово. Мислам дека тие се меѓу најзагадените градови во Македонија. И отпадот постојано се трупа, несовестно се складира. Мислам дека со отпадите треба некакво решение да се најде и да се реагира. Бидејќи не може во еден град, во центарот да постои депонија и целиот град кога ќе загори таа депонија да го мириса чадот и да не може ни прозор ни ништо да отвори. Исто за дивите депонија. Град, проблемот е што улиците колку толку предпријатието комунална хигиена ги чисти. Но мислам дека секој што чека автобус, например, си стои тука и кога ќе дојде автобусот, тој цигарата не да ја фрли на соодветно место или во корпа, тој си гледа да си се качи во автобус и си ја фрла доле на тротуарот. И бадијава и луѓето да чистат, да метат, кога улиците не можат да се изчистат само од пикапци. Мислам, јас ја работам оваа работа повеќе од 10 години и знам како оди. Ке изчистиш, навраќане пак автобуските станици се преполни со пикапци, што значи дека трудот не се исплати и бадијава ке работиш ако совеста на граѓаните не провладе. Да. Благодарам за јавувањето. Добар ден.
Добар ден, повелете. Јас сум во програма. Во програма сте вие, да, повелете. Здраво, здраво, мила. Добар ден. Овака, нема да ти го спомнам моето име намерно, да не излезе дека се фалам. Виги тоа, сакам да ви кажам дека баш пред некој ден со мајка ми зборувавме на оваа тема. И она, и јас често пати во джебот си ставам лифчиња, цигари, кој ќе отворам, бомбона, нешто такво, салфетка, си ги ставам во джеп и си ги носам до дома или до кај шо ќе најдам корпа. Е, сега, не дека не сум фрлил и јас некогаш нешто, да не се правам многу јас чесен и внимателен, но и тоа многу често ми се дешава да си ги носам во джеп таквите лифчиња. Иначе, баш зборувајки со мајка ми, јас би рекол дека не фрлат, еве од децата ќе почнам. Не фрлат од некултура, него им паѓаат, кесето од смоки, едноставно им паѓа од рацори, него фрлат, они го дојадуваат, тоа им паѓа, ето, така едноставно. Сакам да кажам, уопште не се обрнува внимание каде ќе падне и така ма. А културата на децата доаѓа од дома. Така, толку би кажал јас. Добро. Ви благодарам за вашето јавување. До колегите во Рижа малку погласно да го пушта тонот во студио, да можам подобро да ги слушнам гледачите. Добар ден. Добар ден. Добар ден, повелете. Да се во програма. Во програма сте, повелете. Добро. Се јавиме од Кичево. Повелете. Намалете го, господине, тонот на вашиот телевизор. Исте проблеми имам. Господине, намалете го тонот на вашиот телевизор. Океј. Ајде. Го намолихме. Ајде. И се проима ние во Кичево. Добро. Се фалше живе во градот. Постари го млади деца му изгореве живе во тоа пред Оштинава на Фабинјари. И му остаје во наше село цело Трвешти и меѓу остаме во Прелудникот. Ја фала джубре. И не само тамо што фала джубре. По улица е направила село до не видете кој е, не знам како се казва. И не знам како ќе прива Дебре, па нас без како рече се гледат национално зива албански македонци, сите исто да го прават. Ко направи сега Дебре, све дюбе од асфалта Кичево за основи, тоа не видено. И не верува вака овој Европа да не примат нас. Джубрија Скопје и Кичево. Само ако мој на Африка да е примат, то е ово ќе биде, само во Джубрија. Се ново се олави во тигрови држави. И тоа е виса страмота, а друго нешто за овој референдум, то беше ван тема, да? Буме да се гласиме сите заедно, албанци, македонци, да се везе во Европа, поти првенска влада и оптачка држава на тоа. Да, добро. Не збориме сега на таа тема, да се задржиме на темата на која што зборуваме денеска. Сашо на Фейсбук вели под наводници валкани луѓе, валкана држава, што ни фали, па и така пораснавме. Добар ден. Добар ден. Повелете. Да кажам дека ги почитувам вредностите, европските вредности, што е, најважно е хигиената. Значи, често пати, кога сум била службено во европските земји, сум гледала каква убавина там, каква чистота ваде. Значи, дури, викам, и дрвјата се сечени како што треба да биде еден пейсаж. Така посакувам и во Македонија. Затоа и самата се вклучив и во ова прилика ги поздравам Кумановски акцијаши, значи, Сдружение на граѓани, кое што еве денеска, значи, се организираше е едно чистање на локалитетот Мимоза, ресторанот Мимоза, и навистина градоначалникот прекрасно кажа дека од сега ќе има работа и судост тука, бидејќи многу предпријатија кои се под стечај, кои што навистина нивните згради се руини прави, тука е легло на разни, да не кажам се како, и значи, луѓе кои се занимаваат со разни настални работи, и тука наоѓаат засолниште.
Значи, јас, еве, на мојата 70 годишна возраст, одам и ништо не ми пречи да работам и сакам Куманово да биде чисто, сакам и Македонија да биде чиста и еве, во секоја прилика би одговорила кога ме повикаат да работам. Бидејќи вика, ти си пензионер, да, но животот се продолжува со работа. Така да, ги поздравувам нашите граѓани и многу би сакала да се придружат на овие акции и други граѓани, так, како што има меѓу нас кои што доаѓаат да работат. Се на љубаво и до следната прилика, значи да живее Куманово, чисто Куманово и чиста Македонија, и за, значи, да бидеме и ние со европски вредности. Се на љубаво и до слушање. Пријатно. Ви благодарам за вашето јавување. Добар ден. Ало? Повелете? Добар ден. Добар ден, повелете. Поздрав до вашата емисија и до вас и до сите гледачи од Македонија. Се јавам од Охрид. Драго ми е, повелете. Охрид е бисер на Македонија, што се викат, и доста се поправ, мислим, сега ова лето доста е почист градов, со изузетоци некои шо сонове, али најповеќе е едукативноста, едукацијава, да самиме луѓе. Ние сами го загадуваме градот. Сами ние. Прво кажувам за себе. Значи, ние, било книже, било она, ќе го фрлиме кај било и шо било и така натаму и така натаму. Ги молам и ги заволувам сите граѓани да да бидат поедукативни. Истиве наши луѓе су били, имам деца во Швајцарија, истиве наши луѓе таму се, сосема други луѓе овде инако се однесува во однос на хигиена. Добро. Така да ве поздравувам вас и ќе замолувам сите да сме мало поедукативни и да гледаме стварно да не биде чист градов. Добро. Поздрав до емисија и поздрав до сите гледачи да, во Македонија, да, вашата телевизија. Ви благодарам за вашето јавување. Добар ден. Благодарам. Сакам да ме приклучате во... Во програма сте? Да. Во програма сте, ве слушаме? Да. Добар ден. Абе, од Росуше се јавуваме, да? Да. Намалете го тонот на телевизорот, господине, да можеме подобро да се слушнеме. Доцни сигналот кај вас. Комуницирајте со мене преку вашиот телефон. Дали сте се уште на линија? Добро. Одиме со следниот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Матина, поздрав до вас за наша култура македонска. Сега брзо кој беше Богородица. Добро. Празникот. Без у црква бевне. И ајде малце да се прошетаме поред Кеот. Стари луѓе. Тука сум живеела на време и ми беше мерек да се прошетам поред Ке. Имаше што да се види. Среде центар, строг центар. Имаше што да се види поред Кеот. Тие килци, како што пиеле чаши, тие што пијат кафиња едно друго, испофрлени, харти, дали пикавци, дали кеси најлон, дали 300 чуда, тоа грозотија. Ја не знам и тие луѓе како што работат, што држат тие килци, како дозволуваат така да се фрла пред нив. Па ја не би земала од тука ништо од кенив. Не би земала да земам, да се напијат, еми да каснам. Тоа се зачудев и не можам да гледав, не можам да поверувам како било на времето, како сме шетале чист по рекео за милина, а сега такво загадено нисам видала. Цело Скопје е загадено. Дали по клиникиве пред врати тие пикавци се фрлаја? Исто и клиниките. Кафиња. Е, па ако ти дошло толку да кафе, душа нема да излезе дома, напише ли кој ќе дојеш дома, пи. Не мора да. Ако пиеш, има таму корфи за отпадоци, па остави го таму на правото место.
I prla, kaći im tekne, prla, to je strašno. Nema me nikakva kultura. E pa gradonačelnik ne može to odi po sveku jedan čovjek da... Da. Mi blagodaram za vaše tajavuvanje, razbrav me vaša ta poenta, u svijekoj slučaj. Dobar den. Дали се слушаме? Слушаме. Повелете во програма сте. Повелете во програма сте. Добар ден. Добар ден, повелете. Која е причината што не е валка на државата и темата на која што денеска можете да зборувате? Добар ден. Повелете во програма сте. Добар ден. Први ни е валка на самите на наши граѓани. А како второ, ако ние немаме основна и обшта култура од самите родители, не може да види државата чиста. Добро. Сум имал прилика да гледам кога некој од родени граѓани котинјерил е долив, меѓуто джубрето го фрла надвор од котинјерот. Како може државата не види чиста? И како можам на ова прашање, ја не знам како да ви одговор. Меѓуто, свеста и памета на самите граѓани ни е на многу ниско ниво. А зошто, како, ја не знам. Меѓуто, друго би прашал. Ние имаме, например, во Прилепот, Прилеп се јавувам, имаме одлична комунално предпријатие кој секој дневно ги празни контейнери. По 5 минути појдете, не е празни, континери се празни, меѓутоа джубрето е надвор проблем. И се, како да ви одговорам на тоа прашање, ја не знам. Меѓутоа свеста е на македонскиот народ е на многу ниско ниво. Меѓутоа, кога ќе појме надвор од Македонија, ние продаваме култура. Значи, нашата култура кај нас не важи, а таму важи. Затоа што постојат закони, постојат казни. Па дајте нека се примени кај нас тоа. За да видиме реални и објективни. Ние можем да утре се бајде да разговарам, меѓутоа не е тоа разговор. Се му имамо прилика да видам. И благодарам што ме спрашувате. Бидете поздравени и саливо. Благодарам за јавувањето. Добар ден. Ало, добар ден, Мартина. Повелете. Па, се јавувам за прв пат во вашата емисија. Ја гледам редовно. Меѓутоа ми се свиѓа. Темата е многу добра ради чистотата на градот. Тоа нема да биде никогаш чист поради нас, сите граѓани, кои што не сме одговорни за оваа хигиена. Мартина, слушај ме многу добро. Како може да биде градот чист, кога јас седум и живеам под фекали од септичка јама од комшијата, кога дома не се влегува, смрди, сум секој месец во болница, и што очекуваме ние за градот за да биде чист? Целата куќа ми е испукана. Штета имам што реновира околу 4000 евра. Прозори, врати и ноќи и дење се отворени, спијам под ведро небо. И ние очекуваме граѓаните за да биде градот чист. Кога мене веќе куќата ми набукна цел и дека ќе падне кога и да е ќе падне. Кажете ми, дали сте се обратиле до општината за овој проблем? Овој проблем е 7 години. И у инспекција пријавував и секаде и дојдат и се прават глуви и неми и ќори и секакви. Оставете го бројот, не ја исклучувајте гледачката, оставете го бројот во режија. Доколку сте спремни да зборувате пред камера, јас ќе им го дадам на колегите вашиот телефонски број за да ви сконтактираат. Дали сте се уште на линија? Дали гледачката се уште на линија?
Добро, Алло. Добро. Како што реков, ќе го дадеме телефонот, ќе го дадам на колегите од информативна и ќе ви сконтактираат за да го кажете овој проблем пред камера. Добар ден, повелете. Ало, добар ден, Мартина. Поздрав, Николче Петрески, од Кичево до вас. 24 вести и сите кои следат вашата телевизија. И го поздравам последно господинот Жанго од Кичево. Кичево, нашиот град, значи, кој имаше шанса, кој живееше со години во депонија, таа депонија се фрлаше покрај реката, за жал, остане и понатаму. Во времето кога владееше претходната власт, имавме ние и пред тоа градоначалници и со нив, од кој за среќа која замина оваа власт, претходна која беше, имаше шанса во Кичево да се направи фабрика за циклирај на ѓубрето. За жал, истите тие се пазареа за провизија и тој турскиот господин кој дојде да прави фабрика, за жал, беше чесен, коректен и замина. Останавме, значи, во Балкана држава како Балкан народ. Ние сме сите најголемите виновници. Сметам дека само нашата култура може да покаже култура која ќе владее со казни. Значи, оние закони кои се донесува, треба полиција да се испроведува, дали фрлај на цигари, фрлај на ѓубре, фрлај на сите тие работи, треба да биде секој казни за да осети да утре која ќе излезе стварно се мисли каде ќе опрли тоа лифче. Јас сметам дека конешто треба да преземе мерка и владата за сите оние закони и полицијата, све што е донесено, секој човек е должен да пријави кој ќе се фрли ѓубре во река, ѓубре на страна, дали сум јас или кој, било кој да не пријави и да има одговорност минимум 100 евра казна. Тогаш ќе ни дое паметот на сите. Значи, знаеме дека треба да биде хигиена, чисто, али за жал самите тие не го правије. Ви посакувам многу баш ден од се срце на вас, на 24 вести, најкоректната, најчесната телевизија, кои сте реални, објективни, секоја за сите нас. Поздрав уште еднош, од се срце и се најболо. Ви благодарам за јавувањето и за убавите зборови. Имаме ли време за уште ден гледач да вклучиме? Добар ден. Добар ден, повелете. Па добро, што можда и после ќе видам, меѓутоа, као Станско Обидовски ви кажа прво, најбитно што е, многу пати на предходниот градоначалник, на средијашниот градоначалник, стално му се праќаат и фотографии и све од централното епицентарот на Скопје, кај споменикот, значи на Ченто, со други збори на улица Николова Царов, која е прогласена од таксистите на рекорд, па до Плоштад, тоа е прво паркиралиште. Меѓутоа, не е темата тоа. Добра. Друго, и тоа бесплатно паркиралиште. Секде паѓаат сите носат возило, тука не. Друго, па не ли е срам на сите тие канделабри, порано имаше сакси горе и капка по капка, значи... Систем за наводување. Систем за наводување. Веќе ги нема ни саксите, ништо. Цревата висат на сите страни. Да погледате како изгледаат клупите, а да не зборуваме за кантите за ѓубре. Па секој еден странец кој доаѓа, јас сум имал прилика да видам човек, мислам не човек, него луѓе од странство кои доаѓа слика споменици овон, ја слика и улицата. Тоа конкретно ќе ви кажам дека беа јапанци, група на јапански туристи. Колку пати на тој градоначалник му е речено и слики пратени све, ја не знам тие инспекции што работат, плата примат во секој случај. Кога да звоните таму во тие инспекции, сабајле рано се излезени, вика, на терен. Ако се излезени, како не ми е срам да погледат што е со таа улица тука. Тоа е, значи, уште еднаш ке повторам, од местото кај што се таксистите на рекорд тука, во централното подрачје, и таа улица е поплочена со плочки, со тоа што е прогласена као шеталиште. Mm-hmm. И тоа паркинг е тоа... Према Плоштадот, према Плоштад Македонија? Да, према Плоштадот, да. Да, знам која улица, добро. Да, убава улица во секој случај. Ви благодарам за вашето јавување. Тоа беше последниот гледач за денешното издание на емисијата Очи во очи. Ви благодарам за вашето внимание. Останете со програмата на телевизија 24. Во 17 часот ќе го проследите и најновиот централен дневник. Имајте убав викенд. Со мене се гледате во понеделник. До гледање.